Поларните температури не се пречка за фудбалскиот погон на Бергалница на време на 4 јануари да ги започне подготовките за пролетниот дел во прволигашката елита. Борбата за опстанок и успешната завршница во Македонскиот куп се приоритетите за максимална подготвеност и засилување на играчкиот, па и на стручниот штаб. Денес фудбалскиот клуб Бергалница ќе се во својот стручен штаб се гордее што доаѓа Сашко Поповски. Тој е кондиционен тренер, за прв пат ќе имаме кондиционен тренер кој е со голема богато искуство, има работено во Славија, Бугарија, има работено во Динамо Тбилиси. Тбилиси. Шампионот на Грузија. Шампионот на Грузија, има работено во Арсенал во Англија. Има големо богато искуство и се гордееме што еве овие 6 месеци ќе биде кај нас во Брегалница, каде ќе помогне на шефот на стручниот штаб да ја екипата оформиме како што треба и не само да го освоиме купот, туку и да останеме во првата лига. Брегалница го реши и голманското прашање. Има брането во прва лига во Пелистер, во Царов двор, во Победа. Така да ќе се вклучи евде да помогне на нас, бидејќи, како што знаете, тренерот е четвртина екипа, ама голманот е пола екипа како стратег што треба да даде се од себе. Денес ќе ги потпишеме договорите официјално со нашите засилувања и нашиот кондиционен тренер. Стручниот штаб на Брегалница ќе ги реализира зацртаните цели со соодветна помош на раководството и соодветните структури на клубот. Планот е да се работи тука до 21 јануари. Еден дел ќе направиме од припремите во Штип. На 21 одиме Сандански. Таму ќе биде тој главниот дел од припремите, кај што ќе играме три до четири контролни натпревари со силни екипи. 12 дена остануваме таму. Се враќаме во Штип. Уште еден контролен натпревар ќе имаме и мислам дека ќе бидеме спремни за 18 февруари. Секој наш натпревар што ќе биде, ќе биде квалификација за опстанок во прва лига. Се надевам дека ќе имаме поддршка од навивачи, од вистински пријатели на Брегалница во Штип тука, да ни даде поддршка со работа, ветуваме голема работа. Претседателот е нов во оваа работа, меѓутоа многу се труди, многу работи, за ова кратко време направи доста работи, ни овозможува сите услови. Нас е, со мојот стручен штаб и со моите фудбалери, Брегалница да ја најдеме место во прва лига, да си остане и да биде со еден клуб со реноме, што мислам јас тоа дека ќе го постигнеме со една добра работа, со една добра организација и ќе се горде клубот, градот со Брегалница. Во овој период, раководството на Брегалница ќе продолжи да контактира и со други фудбалери кои се на радарот на стручниот штаб, а за успешноста на овие преговори ќе дознаеме наскоро.